А сега на третиот фестивал за денешната програма ќе зборуваме со еден од организаторите на фестивалот AFL Global Village Multicultural Festival, кој ќе се одржи во текот на два дена, 24. и 25. октомври. Никола Ставрески, добро дојдовте на програмата на Македонски во врска со Global Village Multicultural Festival, кој за прв пат се одржува во Мелбурн. Кажете ни нешто повеќе. Ја, чест ми е да ви информираме дека на овај викенд на 24. на 25. октомври во Мелбурн ќе се одржи првиот и најголем мултиетнички фестивал во Мелбурн под името AFL Global Village Festival. Еден ваков фестивал за прв пат се одржува во Австралија по иницијатива на двајца македонци, тоа е господинот Никола Кузманов и јас Никола Ставрески, кои живееме и твориме во Мелбурн, Австралија. Нашата идеја се роди пред околу една година, кога и официјално започнаа подготовките за овој фестивал. Сега сме на прагот на одржување на овој настан и голема чест и задоволство е што проектот успее е поддржан од повеќе институции, како што се Министерството за мултикултура на Викторија, Советот на градот Мелбурн, бројни амбасади на различни држави од Австралија, истакнати дејци, бизнисмени и познати игроодни друштва од Мелбурн. Како се потекна идејата, Никола? Па види, дефинитивно фалеше вакво нешто во Мелбурн да се организира, затоа што се организира мултиетнички фестивали, но не во овај стил. Наше е да ги обединиме игроните групи од сите мултиетнички заедници, да се презентираат храната од сите националности што живеат во Австралија и затоа најдовме на позитивен одзив. Мислам дека сме на прав пат постигнеме голем успех. Како ја поставивте основната идеја на почетокот? Кај кого се обративте? Така, прво, ние како искусни организатори во минатото, Никола Кузманов порано го организираше фестивалот Камбера во Камбера, македонскиот фестивал, и јас го организирав мојот фестивал Цветници на времето. Знаете, има голем успех и во Даласбрук се организирав, некаш имаше посета на 2000 народ. На овој начин побаравне од неколку души мислене, мислам со таков совет направивме на стратегија како ќе го организираме ние овој фестивал, затоа досега се пријавија 74 нации кои е прифатија нашата идеја. Значи 74 нации ќе се представат во просториите во Калтон. Во Калтон, да, во Принцес паркот. Во Принцес паркот одма до фудбалскиот клуб Калтон. Да. Да. Тоа е на Royal Parade во Норт Калтон. Да. Што може да очекуваат посетителите? Посетителите на денот ќе бидат во можност да вкусат вкусна храна од повеќе со 70 земји, меѓу кои македонската храна, да прошетаат на пазарот со тезги кои ги имам организирано, или само да се релаксираат во експлозивната градина на пиво, значи ќе имат пиво од 70 држави различни, ама не австралиски пива од големите компании. Каде ќе имат голем број на меѓународни пива исто, кои ќе можете да ја пробате, се разбира таму ќе бидат и македонските пива. Фестивалот ќе трае од 10 часот наутро до 10 часот навечер, двата денови. И исто така се нудат многу активности за семействата со деца, фолк танц и музика во живо. На фестивалот ќе се обратат голем број на звучни имена од културниот политичкиот живот на Викторија, како и амбасадори на држава, меѓу кои амбасадорот на Република Македонија Веле Трпевски, кој ќе види делот од свечаното отворање во 2 часот во сабота. Имате видено доста македонски фестивали и многу други фестивали од разните нации. Фактот што е мултикултурен фестивал и што имате представување од страна на 74 нации, тоа е, мислам, исклучително посебен аспект, нели, што го одликува овој фестивал. Ние како либерали на овај фестивал им дозволивме на сите нации да се представат својата култура, својата храна, своите пијалоци од своите држави. Значи, во тоа сме ние многу различни од другите. Дека на некој фестивал, еве, например, на кој бил фестивал, ке видиш кебапчиња, ке се сервира колбаси и дечиња наши ке пеат, пример, на англиски песни, така? Да. Кај нас е обратно. Кај нас секој си представува својата култура на својот јазик, затоа што Австралија е мултиетничка држава и ни дозволува нас, македонците, пример, не само македонците, на секоја нација да си представува својот јазик, својата култура, дека
кај нас ке има и поезија ке се чита, кај нас гробните што со 74 држави ке се представува со свој ора и тоа е големо значење за сите тие што ќе настапат. Значи сме различни од другите фестивали по многу работи. Дали можете да ни кажете кои отприлика ќе учествуваат, кои нации, кои етнички групи? Да почнеме од европските нации. Ке имаме представници од македонската заедница, ке бидат игродните групи и Линден, игродната група од... Добро, за македонските последно сме запознати со македонската страна, а од другите нации? Од другите нации, италијанската, германската, португалската, шпанската, руската, игродната, пример, русичи, украинската заедница ке биде представена со најдобрата играорна Легенда, се вика, која настапува низ целиот свет со концерти и незиниот представник, председател на таа играорна, моментално присуствува на состанок во Перу, каде што испратена точно од нас, да учествува на состанокот од СИЛ, тоа е здружение на играорни, и кои во иднина ке бидат представени и во Австралија. Значи, ке имаме фестивал во 2016 година и во 2020 ќе има други фестивал. Најверојатно 2020 година ќе биде во Австралија тој фестивал. Ќе биде представена исто од Ирска, од Полска ќе имаме представници, од сите јужноамерикански држави. Дали е тоа Перу, Уругвај, Парагвај, Бразил. Значи, кога видов како настапуваат бразилската игрална група, човек може само да ужива во нивниот настап. Ке имаме представници од азиските држави, од Кина, од Тајланд, Тајван, Јапонија, претежно сите азиски држави. Африка? Од Африка, да. Ке имаме од представници од 8 држави. И тие има многу добри игрални групи и музички групи кои ќе настапат на во двата денови, ова сабота и ова недела. Дали грчката заедница ќе биде представена? Да, со игрална група, да. Малце беше проблем кога почнавме со фестивал, затоа што кога ќе видува презиме Ставрески или Кузманов, наидувавме на голем отпор, но и тие сватија дека ние организираме мултиетнички фестивал, без разлика што сме македонци, кај нас нема дискриминација, сите се добре дојдени и посебно се авија и таква игрална група и верувам ке види ова поле на културен надпревар на народите тие два денови. А значи и на двата денови фестивалот ке се одбива на ист начин? Нема да имате посебни активности на едниот ден, а посебни на другиот ден? Разликата е што во недела од 6 часот на вечер да ке почнет официалниот дел за надпреварот, каде што победникот добива $5000 од фестивалот. Значи, граѓаните ке се во надпреварувачкиот дел тој ден, од 6 часот на вечер до касно, најверојатно до 10 на вечер. Имаме избрано они играорни кои што веруваме дека најпоќе вредат, се најдобри. И затоа имат задолжено тим, кои имат избрано независни жири комисија, затоа што нема дискриминација тука, без разлика која нација е, мора да ги избериме најдобриот. Да. Па со $5000 награда се гледа како го привлековте вниманието на игрорните групи. Таа награда сега ние одлучивме затоа што дело кај што се организира фестивалот ни оди многу добро и затоа ќе подариме и пари. Ние сме, како што кажавме, непрофитна организација и добро е од народот за народ да се работи. Господин Ставрски, ви благодарам и се надам дека ќе се видиме на фестивалот. Благодарам и вам. Сакам да спомнам дека времето ќе биде 27 степени сабота. Значи е перфект да се учествува на таков настан. Сите сте добре дојдени. Повелите да ја видите мултикултурна Австралија во тие два дена и да ги видите македонските игрални групи, да вкусите македонска храна, да и пробате македонските пијалоци. Но и другите националности се разбира. Апсолутно сите, да. Сме запознати со македонската страна, да. Да. Ама не имаме нешто различно, тоа ќе биде изненадување на денот, зато повелете да ви изненадиме. Ви благодариме и се надеваме дека нема да биде многу ветровито на деновите. Нема да биде ветровито, ќе биде сончево, тивко и време да уживате. Одлично, ви благодарам уште еднаш. Се најдобро, пријатно.